Добре дојдовте. Време за емисијава Здравјето пред се, за здравствените придобивки и совети како да го заштитите вашето здравје. Со топол чај или па кафе, сепак изборот е ваш, а јас ве советувам овие неколку минути да останете на оваа фреквенција. По празниците и богатата трпеза, колачи, торти и месо, се чувствувате како 3 килограми потешки. Не сте единствени. Во следниот прилог, неколку напитуци кои се лесни за правење, но сепак со помош на нив, ќе можете вашето тело да го вратите во нормала. Веруваме дека нема човек кој барем малку не претерал со консумирање на храна и пијалоци за време на празниците кои поминаа. Па сега е вистинско време да се вратите во нормала. Навистина е тешко да им одолеете на сите вкусни деликатеси што се подготвуваат за време на празничните денови. И на сите оние покани за дружба кои најчесто траат до доцна во ноќта. Навиките на прејадување за време на празниците се нешто од што е тешко да се откажеме. Но затоа мора многу брзо да го вратиме телото и организмот во нормала, со помош на здравата храна и вкусни пијалоци. Во продолжение, слушнете кои се најефикасните напитоци кои се лесни за правење, а организмот ќе ви биде исклучително благодарен за тоа. Вода со лимон. Овие денови утринското кафе, обидете се да го замените со шолја вода со исцеден лимон. Веднаш откако ќе се разбудите, исцедете половина лимон во чаша вода, за да му помогнете на телото да се ослободи од токсините. Но внимавајте, ако имате проблеми со желудникот. Тоник за чистење. Ако сте љубители на лесни сокови од овошје и зеленчук, тогаш уште денес започнете го денот со еден таков. Здравите сокови се совршен начин да го почнете денот, а истите ќе ви ја дадат сета потребна енергија за извршување на обврските. Она на што треба да внимавате е тој да содржи зеленчук или овошје полн со витамин С и при тоа да има освежителен вкус. Обидете се да употребувате ѓумбир и цимет. И секако, ако е возможно, овошјето и зеленчукот да бидат од органско потекло. Вкусно смути исто така можете да подготвите за појадок. Уште денеска, направете си го ова смути кој важи за едно од највкусните и најефикасните по борбата против надуеноста, особено после празниците. Потребни состојки за тоа се сок од портокал, сок од половина лимон, половина банана, морков, половина лажица ѓумбир во прав, половина шолја бадемово или обично млеко и малку мед. Подгответе го ова вкусно смути и уживајте во вкусот на овошјата. А еве и еден совет од нас. За телото да се врати во рамнотежа по празниците, единствено нешто што треба да направите е да се вратите на здравата исхрана и урамнотежината исхрана и секако да почнете да вежбате повеќе. Обидете се да го намалите или целосно да го исфрлите шекерот од исхраната, со што ќе му направите голема услуга на организмот. Обидете се да внесувате поголема количина на производи кои се полни со растителни влакна, поради што веднаш ќе почувствувате разликата. Не само што чаевите се супер антиоксиданси, туку тие ве хидратизираат и ве прават сити, што значи дека помалку ќе бидете склони кон прејадување. Затоа, обидете се да го најдете омилениот вкус на чај и неговото пиење да ви стане навика. Секогаш обидете се да одберете чаеви, тревки наместо оние во кисичка. Рак на грлото на матката е вториот најчест рак кој се појавува кај жените, а критичната група е од 25 до 64 години. Сепак, оваа болест може да се спречи и да се открие навреме. 10 вистини кои треба да ги знаете. Ракот на грлото на матката е вториот поред најчест рак кај жените и во критичната група се наоѓаат оние на возраст од 25 до 64 години. Но оваа канцерогена болест може да се открие и да се спречи навреме. Затоа е голема важноста да не ги заборавите и да не ги прескокните редовните контроли и пап тестовите.
Во продолжение, ви нудиме 10 вистини кои треба да ги знаете за ракот на грлото на матката. Ракот на грлото на матката е вториот најчест рак кај жените. Гледано во светски рамки, ракот на грлото на матката е втор најчест рак кај жените, односно третата причина за смртност од рак. Годишно во светот се диагностицираат околу 500.000 нови случаи на рак на грлото на матката, а скоро 300.000 жени умираат од оваа болест. Во Европа на секоја 18-та минута умира по една жена со рак на грлото на матката, додека пак во светот на секој 18 минути умираат по две жени од оваа болест. Човечкиот папилома вирус или хуман папилома вирус, односно HPV, е главниот предизвикувач на рак на грлото на матката. Ниту еден вид рак нема таква цврста причинско-последична врска со познат причинител, како што тоа го имаат HPV и ракот на грлото на матката. Дури во 99,7% од случаите може да се докаже инфекција со HPV. HPV се пренесува со сексуален контакт. HPV инфекцијата е доста честа помеѓу сексуално активните личности. Главно се пренесува во текот на сексуалниот однос, но тоа може да се случи и со директен допир од личност на личност, а не само во текот на сексот. Инфекцијата HPV најчеста е кај адолесцентите, а ракот на грлото на матката кај жените помеѓу 35 и 55 години. Секоја втора сексуално активна личност е заразена со HPV. Околу 630 милиони луѓе ширум целиот свет се инфицирани со инфекцијата HPV, а според резултатите од испитувања во некои земји се заразени и до 60% од сексуално активните мажи и жени. Смртноста од ракот на грлото на матката е 35%. Поголемиот дел од жените кои заболеле од рак на грлото на матката најверојатно никогаш не направиле ПАП тест или не го направиле во последните 5 години. Од вкупното женско население во секоја земја, само мал процент од нив годишно прават ПАП тест. Може да се каже дека од прилика 2 до 3 жени не одат на редовни контроли, а дополнителен проблем е тоа што секогаш се тестираат истите. Ракот на грлото на матката може да се открие со време. ПАП тестот е единствениот начин на кој можете да го откриете ракот на грлото на матката и абнормалните клетки во грлото на матката, но тој не упатува на главните причини за појавата на ракот и абнормалните клетки, кои се резултат на трајно присутната инфекција на високоризичните типови на HPV. Другиот недостаток на ПАП тестот се лажните негативни резултати што се појавуваат во 20 до 40% од пациентите. Затоа, како дополнително истражување за наоѓање на HPV инфекцијата, се користи течна цитологија, бидејќи тогаш стапката за негативните резултати е помала од 5%. Следното нешто што треба да го знаете е дека ракот на грлото на матката е најсериозна компликација на HPV инфекцијата. Бидејќи оваа инфекција најчесто нема знаци или симптоми, поголемиот дел од заразените не се ни свесни дека ја имаат. Поголемиот дел од HPV инфекциите се открива дури со абнормалните резултати на ПАП тестот. Нискоризичните типови HPV може да доведат до создавање на дворешни брадавици, неканцерогени израстоци со боја на месо, кои се појавуваат околу гениталиите и околу нив. Типовите 6 и 11 на HPV инфекцијата се одговорни за 90% од сите случаи на полови брадавици. Долготрајната инфекција на високоризичните типови HPV, како што се тип 16, 18, 31 и 45, може да доведат до рак на грлото на матката и други видови рак во областа на гениталиите. HPV типовите 16 и 18 заедно се одговорни за 70% од случаите на рак на грлото на матката. Ракот на грлото на матката може да се спречи.
Иако кондомите се ефикасни средства за заштита против поголемиот број сексуално преносливи инфекции, тие не нудат целосна заштита во случајот на ХПВ, затоа што инфекцијата може да биде присутна и на пределите од кожата кои не се заштитени. Денес е достапна вакцина која може да ги заштити жените од ХПВ инфекција и развивање на рак на матката. Со вакцинација се спречува ракот на грлото на матката. Вакцината штити од инфекцијата со 4 типа на вирусот ХПВ, типовите 16 и 18, кои се виновни за 70% од случаите на рак на грлото на матката, и типовите 6 и 11, кои предизвикуваат околу 90% од половите брадавици. Вакцината е 100% ефикасна во спречувањето на ХПВ. Костанот бил популарен уште од старите времења и една од најомилените намирници на римјаните. За неговата употреба и значење, слушаме добро во продолжение. Костенот бил познат во Кина и Јапонија долго време пред да биде донесен во Европа од римските легии. Најмногу расте во Јужна Европа и на Медитеранот, а историчарите велат дека почнал да се шири во Европа од Грција. Во минатото, како и денес, се јадел печен или варен, а од мелени костени се правила напивка која служала како замена за кафето. Постои легенда која вели дека грчката армија преживеала на костени за време на повлекувањето од Мала Азија, 401-та година пред нашата ера. Поради хранливите материи се давал на сиромашните луѓе во Франција на празникот Свети Мартин, а во Тоскана се јадел традиционално на денот на Свети Симон. Див костен е големо дрво кое расте брзо. Плодот му е во форма на бодликава, зелена обвивка која во себе носи една до две семки. Лековитите својства на ова дрво се признаени во модерната медицина. Семето има горчлив вкус, содржи 40 до 60% скроп, 5 до 8% сапонин, 5 до 8% масло и 6 до 7% протеини и танин. Потоа содржи кумарински деривати, како и витамините B1, C и K. Кората се користи за лекување на кожни болести, а поради горчината е добра против појава на треска. Маслото на цветото дивиот костен е добро против изгореници од сонце, дамки на лицето, пролив и зајакнување на организмот. Поради содржината на танин се користи за подготовка на фармаколошки препарати. Витаминот К има корисен ефект врз физиолошките параметри на коагулацијата на крвта. Питомиот костен е помалку познат по својата прехранбена и лековита моќ. Плодот се користи како печен или варен додаток во исхраната. Исушен и во прав може да послужи како додаток на пченично брашно при подготовка на леп или пак пржен, како замена за кафето. Треба да се прави разлика помеѓу дивиот и питомиот костен. Дивиот не е за јадење, но е лековит и корисен, а се користи и во облик на крема и тинктура. Најпознат е како третман на проширени вени и капиларни оштетувања, а неговите екстракти се користат за подготовка на медицински препарати. Освен тоа, се користи и во третман на хемороиди, болна менструација како изголемена простата. Здравјето треба да го чувате и негувате, а не штртвувате. Одвојам за вас неколку мисли, а тие мисли убаво запомнете ги. Сигурно, секој од вас ја има слушното познатата стара изрека. Здравјето влегува низ устата. Никогаш може би сте се запрашале, кој го рекол тоа и зошто баш јас морам да се придружувам кон оваа правило? Бидејќи денес, оваа изрека, луѓето ја користат кога малку или воопшто не внесиле храна во својот организам. Меѓутоа, ова не представува единствената изрека која носи порака за здравјето, иако е една од најефективните кај нас.
Многу луѓе зборувале и зборуваат за здравјето, докажувајќи и покажувајќи дека треба да водиме грижа за себе. Најлудо нешто што можете да го направите е да го жртвувате своето здравје. Ниједна причина не е доволно оправдана за тоа да се случи. Ниту заработување пари, ниту напредувањето на работното место, ни учењето, ниту пак славата. Не вреди за момент на сатисфакција, која секако ќе биде краткотрајна, да уништите дел од вас без кој не би обстанале. Затоа, чувајте го здравјето, препорачуваат сите големи умови. Во прилог неколку цитати и мисли за вашето здравје. Луѓето се најдобри кога имаат најлошо здравје. Плачев затоа што немав чевли, додека не видов човек кој нема нога. Во здраво тело, здрав дух. Двете вистински и најголеми човекови несреки се, да немаш здравје и да немаш пријатели. Оние кои не се грижат за своето здравје, можат да имаат барем толку достоинство за веднаш да легнат во гроб. Болен човек, кој што ќе се помери со тоа дека е болен, никогаш нема да оздрави. На здрав човек, секој ден му е празник. Турска изрека. Жената можете да извлечете од секаков вид на измислена болест, само ако и кажете дека тоа е знак на старост. Најголема грешка е што постојат лекари и за тело и за душа, а сепак тие две нешта се неделливи. Повеќе вреди лекот кој го одржува здравјето, отколку оној кој ја истерува болеста. Француска изрека. Човекот е како песочен часовник. Времето поминува незабележително. И само еден ден ќе почувствуваме како зрнцата песок се спуштиле на долниот дел од часовникот, во бубрезите, жолчното кесе и мочниот меур. Грижете се за своето здравје, затоа што здрав човек има илјади желби, а болниот само една, да оздрави. Една од најстарите, но пред се лековита билка е ренот. Го нарекуваат мокен чувар на вашето здравје. Него треба да го користите во зимските денови. А еве и зошто. Слушаме нешто повеќе последниот прилог. Пикантниот вкус и остриот мирис кои потекнуваат од етеричните масла придонесоа ренот да стане ценет зеленчук. Кај гурманите е популарен како салата и додаток во исхраната со единствена арома. Уште повеќе се ценат лековитите својства на ренот, за кои стручњаците потврдуваат дека се слични со делувањето на лукот. Овој повеќе годишен зеленчук припаѓа во фамилијата на зелките, потекнува од југоисточна Европа и одамна е познат. Германците го прифатија дури во 14-тиот, а французите и англичаните само како лековита билка во 16-тиот век. Во текот на многобројните војни го консумирале ранетите, но и здравите војници, затоа што се сметало дека ренот влијае на издржливоста и моралот. Ренот се препорачува во студените периоди затоа што е докажано дека неговата арома помага во спречување и лекување на настинка. Консумирањето на ренот го поттикнува создавањето на слуста, па така ја смирува кашлицата, а ги олеснува симптомите на воспалените синуси. Свежиот корен на рен е богат со витамин С, а содржи уште и калиум, калциум, магнезиум и етерични масла кои му даваат лутина. Посебно е поволно да го додавате во мрсните јадења, бидејќи ја потикнува пробавата така што го симулира лачењето на соковите во желудникот и цревата. Од хранливите состојки, коренот содржи јаглени хидрати, белковини и масти. Содржи завидна количина витамин С, како и гликозид, глутамин, глукоза, калиум, етерични масла и секако сингрин. Младите листови на рен имаат од 300 до 400 милиграми аскорбинска киселина и околу 14 милиграми бета-каротен. Од минерали, листовите на рен се богати со калиум, калциум, фосфор, магнезиум и хлор.
Освен што куреното дрин најчесто се користи како зачин за јадењата од месо, со додаток од јогурт, шеќер или майонез, добар е и за правење сосови и други додатоци. Иако е делотворен, рин не би требало да земаат оние кои често имаат диареја, како и луѓе кои ноќе се потат. Од друга страна, кај диабетичарите ринот ја намалува жетта, поради што посредно, заради намалено внесување на течности, се регулира нивото на шеќер во крвта. Освен што е исклучително здрав, тој ќе ве ослободи од пеги и сипување од сонце, мозолчиње и акни, благодарение на оцетот кој се прави на тој начин што 50 грама рин-дан-рин 8 дена се чува во литар вински или јаболков оцет. Познавачите на кулинарството тврдат дека вака подготвениот оцет е исклучително вкусен зачин за салати. Благодарам за вашето внимание. Овде се одјавувам од вас. Нека овие совети допрат до вас и ве потсетат колку само е важно вашето здравје. Се гледаме утре. Пријатно!